Околу 1000 католички верници во регионот денес го слават Бадник, предвестието на раѓањето Исусово. Бадниковата вечер е вовед во прославата на еден од најголемите христијански празници, Божик. Обраќајќи ви се како пастир на католичката црква во ова поднебје, сакам да ви го објавам овој чудесен Божји план, што и нам денес ни се нуди како на оној првиот Божик. Сепак, како и тогаш и сега е неопходно овој Божик да не биде само споменување и празнување, туку настан. Но затоа е потребно и чин на верата, на што сме способни да се отвориме на објавата и да го примеме Божјиот глас кој ни одзвонува по евангелската наука. И во оваа време, кога во многу човечки срца господари темнината и неспособноста да живеат живот достоинствен на човекот, ние навестуваме и сведочиме дека Бог спасува. Радосната вест за раѓањето на Богомладенецот Исус Христос, дел од католиците во регионот ќе ја дочекаат во кругот на семејството, а дел ќе одат во Штип, во единствената католичка црква во регионот.